Наместо СДС да го замајува народот со веќе видена риторика, треба конечно да почне нешто да реализира од изборната програма. Иако ветуваат чист воздух, нешто кое градоначалникот Јовановски го ветуваше пред Прилепчани, по предизборната кампања на пресконференција од СДС истакнаа дека го поздравуваат чекорот со поставување на мерна станица и дека доправа ќе преземеле конкретни мерки за подобрување на состојбата со енормно загадениот воздух. Ова говори само едно, дека СДС ги излаза граѓаните на општина Прилеп, дека немаат план за чист воздух во нашиот град. Доколку имаа план, досега ќе почнеа да преземаат мерки, а не набавката на една мерна станица да го представуваат како огромен успех. Господо од СДС, да ве подсетиме дека токму вие сте сега на власт и неуспехот на сите полиња се должи на вас и вашата неспособност. Реториката во некој идно неопределено време со ќе, дека ќе го гасифицирате Прилеп, ќе набавите нови автобуси, е само празна реторика која е препознаена од народот. Граѓаните повеќе не ви веруваат. Велите граѓаните ќе имале можност за поголема употреба на јавниот превоз, а да ве подсетиме дека токму во ваше време се доведе во прашање успешното функционирање на истиот. Луѓе залудно чекаат градски превоз на одредени постојки. И наместо да зборувате за матни тендери и кривични пријави и да го црните Маријан Ристевски, кој го препороди градот, сетете се дека токму по вашето доаѓање на власт беа укинати регулаторните тела, со цел лесно да се договорат тендери во 4 очи и полесно да се развиваат бизнисите на лица блиски до вашата партија. Но одговорноста за ваквото недомајчинско работење ќе дојди после падот на одродената власт, која освен црнила не донесе ништо друго во Македонија. Како за почеток, ви предлагаме да набавите прочистувачи на воздух кои ќе ги поставите во училиштата и градинките. Да го заштитите барем здравието на немладите, бидејќи Прилеп руши рекорди на светско ниво. Во Прилеп не се памети загадување од вакви големи размери, која со секој изминат ден остава последици по здравието на прилепчани. Ваквото незаинтересирано владење со кое Прилеп се врати 30 години наназад ќе биде казнето на следните избори, а вашето владење ќе остане забележано како залудно потрошено време, кој освен негативни резултати и погубни политики не донесе ништо друго. И благодарам.